2,3 милиони денари инвестира Пробиштипското училиште Никола Карев во подобрување на условите за спорт. Училишен, но и општински приоритет беше реконструкцијата на затворениот базен во училиштето, единствен од ваков вид во регионот. Децата кои што учат во ова основно училиште ќе можат на часовите по физичко воспитување да тренираат пливање, односно да ги добијат основните часови по пливање, а во попладневните часови и во деновите кога се неработни, односно во паузата во летниот период посебно, па и во зимскиот, ние како локална самоуправа ќе се потрудиме да обезбедиме дополнително средства за загревање, одржување на базенот и во соработка со директорката од училиштето да направиме пливачка школа која што ќе работи во текот на целата година. Паралелно со базенот ќе се работи и на изградба и обнова на спортски игралишта. Некаде во мај месец имаме планирано да распишеме тендер за реконструкција на надворешни спортски терени, кој што некаде би носил една сума од добри 2 милиона денари, кои што, еве, навистина се трудиме да ги употребиме таму кај што се највеќе потребни. Инвестицијата во училишната спортска инфраструктура е инвестиција во иднината на спортот. Во изминатите неколку години Пробиштип се профилираше како град на добри одбојкари, а преку пливачките школи општината се обидува повторно да се наметне и на пливачката сцена, односно да ги врати времињата на ватерполо клубот, кој бил еден од најдобрите во Македонија.